Почитувани, решавањето на проблемот на граѓаните и зголемувањето на животниот стандард на најранливите се докажа дека е врвен приоритет на владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Денес, со гордост може да кажам дека оваа влада ги донесе сите подзаконски акти за да може лицата без лична документација да ги извадат првите изводи на родени и привремена лична карта. Истите да можат да ги уживаат правата од социјална и здравствена заштита, но и да може возрасните лица да се пријавуваат во Агенцијата за вработување и да се вработуваат. Децата од училишна возраст од септември ќе се вклучат во редовната училишна настава. Дополнително, вчера владата, односно Министерството за правда, донесе уредба за да им излезе во пресрет токму на овие лица и ги укина административните трошоци при вадење на овие документи. Тоа значи дека оние 700 лица кои ги идентификувавме и се внесени во дата базата на Управата за водење на матични книги на родени, конечно од понеделник ќе можат да добијат привремени лични документи. Докажавме дека децениските проблеми на државата, како што е прашањето на лица без документи, со работа, труд и посветеност може постепено да се решаваат. Невладиниот сектор, ИНСОК, Млади правници, Месечина, Правата на децата здружение од Штип и Амбрела дадоа свој придонес во однос на решавање на овој проблем долгогодишен лица без лична документација. За прв пат, децата од овие семејства од септември ќе почнат да учат во училиште. Без никакви бариери, семејствата да влезат во системот на социјална и здравствена заштита, додека родителите ќе може да се пријавуваат во Агенцијата за вработување и при тоа да го искористат правото на вработување. Остануваме посветени на решавањето на проблемите на ромите преку системски пристап и долготрајни решенија. Креиравме програма која е инклузивна и ги опфаќа ромите, каде што даваме заложба да ги решиме инфраструктурните проблеми, особено во Шуто Оризари, да ја подобриме инфраструктурата во делот на водовод, канализација, но и програма која што е насочена кон вработување на младите роми. Нашето мото дека можеме уште повеќе и уште подобро е реалност која се остварува.